Добар ден, ученици. Јас сум Ирина Стевановска, наставник по биологија во Средното училиште на град Скопје, Браќа Милавиновци. Денес ќе се запознаеме со еден многу интересен поим, а тоа е имунитет, специфичен и неспецифичен. Имунитет е способност на организмот да се одбрани од предизвикувачите на инфекции. Постои специфичен и неспецифичен имунитет. Неспецифичен. Вечкиот организам има природни бариери, со кои се заштитува од штетното влијание на средината. Специфичен. Тоа е активирање и продукција на антитела. Ние може позитивно да влијаеме и да го стимулираме имунолошкиот одговор, односно да ја зголемиме продукцијата на антитела, со внесување на доволно количество на вода и правилна исхрана. На овој слайд гледаме два примери за дејство на антителата. На првиот, како антителата ја неутрализираат бактериската клетка, а на вториот, како антителата го неутрализираат штетното влијание на вирусот. Неспецифичен имунитет. Интерферонот е поим за протеинските молекули кои ги продуцираат органите заразени од вируси. Задачата на интерферонот е да го инактивира вирусот. Фагоцитоза е особина на леукоцитите, особено на моноцитите и неутрофилните леукоцити, да се вклучуваат во одбрана од бактериски инфекции. Специфичен имунитет. Специфичниот имунитет се базира на реакции од типот антиген-антитело. Во зависност од начинот, имунолошкиот одговор може да биде хуморален и клеточен. Хуморалниот имунитет се потикнува со внесување на комплексни молекули со различна хемиска природа, протеини, сложени хидрати и липиди, може да се тоа отров од змии, инсекти, некои поленови честички и така натаму. Тие внесени во телото се однесуваат како антигени. Аналогно на тоа, ваквиот внес на антигени резултира со продукција на антитела од страна на плазма клетките. Постојат неколку типови на реакција на антиген-антитело. На фотографијата десно гледаме аглутинација, меѓутоа оваа аглутинација е пример за аглутинација на еритроцити од две различни крвни групи. Инаку аглутинацијата е реакција на антиген-антитело, каде што, како резултат на ваквата реакција, се формираат големи агрегати, например помеѓу бактериска клетка и антитела, кои што понатаму се разложуваат со помош на фагоцитоза. Прецепитација. Тоа е реакција каде што антигенот се наоѓа во течна форма. Лизирање. Тоа е реакција на антиген-антитело, каде што антителото ја разложува мембраната на антигенот и на тој начин го неутрализира. Додека пак неутрализација е реакција при која што антителото ги инактивира токсичните групи на антигенот. Клеточен имунитет. Те лимфоцитите не се вклучуваат по директна одбрана, туку ги активираат клетките наречени клетки убици, кои имаат способност за интензивна фагоцитоза. Те лимфоцитите се клетки кои што се создаваат уште во текот на ембрионалниот развиток на човекот, при што еден дел од лимфобластите преминуваат во градната жлезда тимус, таму се претвораат во те лимфоцити, а потоа при крај на феталниот развиток, преку лимфотокот се пренесуваат до лимфните јазли, каде што, како што кажав, ги активираат овие клетки убици. Тие се особено значени заради тоа што те лимфоцитите се оние клетки кои што имаат улога на исфрлање на трансплантот при изведување на трансплантација на органи. Бе лимфоцитите во контакт со вирусни клетки формираат плазма клетки, кои пак учествуваат во формирање на специфични антитела. Најверојатно, Б лимфоцитите се формираат во дел од лимфоидното ткиво во цревата. Еден дел од Б лимфоцитите се трансформираат во клетки кои го меморираат антигенот и при повторен контакт со голема брзина продуцираат специфични антитела. Клеточен имунитет. Ова се примери од дејствувањето на Б и Т лимфоцитите. Исто така, прикажано е во фази како килер клетките, односно клетките убици, ја фагоцитираат
бактериската клетка. И во долните две фотографии се прикажани Б лимфоцитите. Еве ги пак клетките убици на дело. И еден пример за леукоцити. Трансплантација на органи. Трансплантација е постапка на пресадување на органи од организам дарител на организам примател. Органот кој се трансплантира, трансплантот, се однесува како антиген, стимулира создавање на антитела кои ќе се трудат да го отстранат од организмот каде што е пресаден. Потребни се детални испитувања на компатибилност пред да се направи трансплантација. Во рамките на овие детални испитувања треба да се напомене и фактот дека секогаш е многу битна возраста и здравствената состојба на организмот примател. Постојат неколку вида на трансплантација, а тоа се автотрансплантација, каде што се трансплантираат органи или ткива во рамките на еден организам, изотрансплантација е трансплантација која што се одвива помеѓу еднојајчени генетички идентични близнаци. Алотрансплантација е трансплантација на органи која што се одвива помеѓу организми кои што припаѓаат на ист вид, меѓутоа не се генетички идентични. И ксенотрансплантација е трансплантација на органи која што се одвива помеѓу два организми кои што припаѓаат на различни видови. Како се стекнува имунитет? Инаку имаме природен и вештачки имунитет. Во однос на тоа, дали ние сами ги создаваме антителата или примаме готови антитела, имунитетот може да биде активен и пасивен. Што е природен активен имунитет? Тоа е кога имаме продукција на антитела после некоја прележана болест. Тоа е природен пасивен имунитет. Тоа е внесување на готови антитела од мајката, преку плацентата. Што е вештачки активен имунитет? Тоа е продукција на антитела по примање на вакцина. И на крај, што е вештачки пасивен имунитет? Тоа е внесување на готови антитела од донор. Што е вакцината? Вакцината е препарат по кој се внесени ослабнати честички на вирус или бактерија, или пак на некој вирусен токсин или бактериски токсин, кој што ќе предизвикаат само продукција на антитела во човечкиот организам без да предизвикаат болест. Како задача? Би ве замолила да истражите за позитивните и негативните аспекти од вакцинирањето и да направите еден краток проект. Ви благодарам за вниманието.